Ќе зборуваме малку повеќе за студентските организации. Од 14 часот и 30 минути ќе имаме други гости од студентски организации, а во овој момент ја имаме Лорета Манева, член на организацијата ISEC. Лорета, добре дојде во студиото на Добро ве најдов. Најпрво сакам да ви заблагодарам што ми овозможивте да учествуваме во вашата емисија и пред се да ве запознаеме вас и студентите на УГД со нашата организација, со тоа како таа функционира и кои пракси ги нуди. Така, што најпрви не ISEC да ги запознаеме? Јас мислам дека имаше некои обиди да се ова организација да почне да функционира на УГД, но мислам дека ова е прва година како функционира. Така, лани имаше некаков обид да се воспостави некаква комуникација, да им овозможиме на студентите да одат на тие волонтерски пракси. Меѓутоа оваа година некако поинтензивно и се надеваме дека ќе воспоставиме успешна комуникација со студентите, ќе им овозможиме да волонтираат. Пред се ISEC представува најголемата светска организација на глобално ниво. Таа е непрофитабилна, невладина, интернационална организација и е застапена во 120 земји во светот. Има вкупно околу 80.000 членови на глобално ниво и над милион алумни. Не правејќи разлики меѓу пол, религија, етничка, социјална припадност, им овозможува на членовите да го откријат својот лидерски потенцијал во себе. Од кога функционирате овде на УГД? На УГД функционираме од септември оваа година поинтензивно. Почнахме да работиме на нашите проекти и да им овозможуваме на студентите полесно да се информираат, полесно да аплицираат и всушност да им овозможиме на дружба. Така, кои се програмите на кои што работи ISEC, односно на кои што ќе можат студентите да аплицираат, нели? На ISEC работи на 4 програми. Првата е Team Member програм и тоа е клучен начин за сите членови на ISEC да го развијат својот лидерски потенцијал. Има возможува пристап до глобална мрежа и развој на тимско искуство. А втората е Team Leader програм, каде што претходното искуство го доведуваат до некога кулминација со формување на тим и негово менаџирање. Достапни за сите студенти од сите студиски програми се наредните две програми, Global Community Development Program и вклучува интернационални размени кои ги нуди ISEC и представува најинтензивен начин за стекнување нови искуства и поврзување со глобалната мрежа. Ова програма овозможува позитивно влијание на повеќе култури преку волонтирање на општествено-социјални проекти кои ги нуди ISEC. Аплицирајќи на оваа програма, студентите имаат можност да волонтираат на проекти организирани во над 113 земји во светот, каде што ISEC има своји канцеларии. Зависно од проектот на кој работи, на секој практикант му обезбедува сместување и храна во период од 6 до 8 недели. Тие практично ова значи пракса во некоја од светските држави каде што ISEC има воспоставена соработка. Така, кои се критериумите за тоа студентите да ги поминат тие критериуми за да бидат избрани да отидат на ваква пракса? Можат да аплицираат, значи на нашата интернет страница ISEC.org.mk или на Facebook фан страната на Лето во Сакам. Исто така може да најдат во нашата канцеларија на просторите на економски факултет. Може да аплицираат физички или преку овие страни. И со самото аплицирање студентите прво поминуваат интервју и од кога ќе го поминат тоа интервју, единствен критериум е всушност да имаат основно познавање на англискиот јазик. Има ли досега некои студенти кои што замина на пракса, а се од универзитетот Гоце Делчев? Или не ви е познато сега за сега? Не ми е познато сега за сега, но мислам дека оваа година сега ќе одат повеќе студенти, веќе имаме неколку што аплицираа во текот на оваа недела, додека имаше штандови низ град и физички промоции. Така, овие пракси кои што ги спомна, волонтерските пракси, до кога се отворени? Волонтерските пракси се всушност отворени по текот на целата година. Сега овој период спроведуваме акција за оние што сакаат да одат во текот на летото. Меѓутоа, секој студент може да избере во кој период од годината сака, на која пракса сака да оди, во која држава. Така, има ли бројка на студенти кои што е максимална или минимална за да се оствари ова? Не. Нема бројка, не имате неограничено. Да. Може ли да им представиме на студентите, например, каде се можат да поминат пракса во европските земји, например, во кои градови, во кои компании?
во компании можат да работат на професионалната пракса или тоа е четвртата програма на која работиме, Global Internship Program, и таа доприносува за професионален развој на студентот. Тогаш тие всушност работат во некои светски познати компании како што се DHL, Tata Consulting, и за време на нивниот престој од 2 до 18 месеци студентите добиваат финансиски надомест. Додека оние кои сакаат да волонтираат на проекти одат од 6 до 8 недели и нема надомест. Така, ова важи за студентите од првиот циклус на студии или Не ги независно? опфаќа сите студенти од сите студиски програми, волонтерската пракса, додека професионалната пракса е само за студентите кои што се при крај на своите студии или се веќе дипломирани. Што еднаш да ги информираме студентите пред крајот каде можат да ве најдат и како да аплицираат на овие пракси. Така студентите можат да не најдат, значи во просториите на економскиот факултет каде што се наоѓа нашата канцеларија, можат да аплицираат физички кај нас во канцеларија или на штандовите кои се организирани во текот на оваа недела. Потоа можат да аплицираат преку нашата интернет страница ISEC.org.mk или на нашата Facebook фан страна Лето во Сакам, каде што имаме Global Citizen и Global Talent програми каде што им можат да аплицираат. Лорета, ти благодарам и посакувам среќа, се надам ќе испратите многу студенти.